Ако барате повеќе уметност, тогаш и ќе најдете повеќе уметност. Затоа што таа е насекаде. Само пробуричкајте низ мирот и ќе го пронајдете немирот. Многу одамна и кој што не беше воопшто поврзан со приказната за Јованче и Марика, туку имаше едно дете кое што растеше во сонот и кое што бегаше од нешто. И ми се виде интересно, го запишав и го оставив на, знаеш, меѓу другите идеи. И после некое време, не знам, ете ми дојде, си реков, дај ова идеја интересна ми се виде, зашто да се разработи малко. И почна да го работам сценариото. И направив некоја скица, каде што после некоја време видов дека ќе ми треба помош за да се развие приказната како што треба, бидејќи беше премногу абстрактно, беше премногу се уште елементите од сонот беа се уште премногу присутни во приказната. И тука влезе во сценариото, значи, мој пријател од Франција, односно тој е така полумакедонец, полусрбин, полуфранцузин, мислам така чудна нека комбинација, Александар Евтимов, со кој што го изработивме сценариото. И каде што после некој време видовме дека, бидејќи целата атмосфера беше како во бајка, многу интересно ќе биде ако ставиме, мислам, некоја бајка. И сега, барајќи во бајките, видовме дека има некои слични елементи, мислам, имаше вештерка во ова. Значи, видовме дека има слични елементи со приказната за Јованче и Марика. И после само требаше да најдеме начин како да ги внесеме во приказната. И всушност, од тогаш почна таа вистина, бидејќи од тогаш беше само идеја, а од тој момент кога ги внесовме ние во приказната, стана да се почна се развива сценариото. И кога го направивме аниматикот, видовме дека е 12 минути, а не 6. А проблемот, мислам, значи, ние имавме конкуренција со буџет за 6 минути филм. И тоа беше така еден основен главен проблем што се појави уште од почетокот на филмот, и а не сакав да се откажам од сценариото, да го кратам и така натаму, бидејќи и вака е доста брзо и динамично во овие 12 минути. Мислам, кој знае како ќе беше ако се тоа се ставеше во 6 минути. Баравме естетски, мислам, изгледот на ликовите, на позадините и така натаму, баравме нешто заедно со Михајло Димитриевски Тхемичо, кој што беше арт директор. Значи, баравме начин како да најдеме нешто кое што од исто време ќе изгледа многу убаво, а од друга страна да биде едноставно за анимирање, бидејќи анимацијата е многу комплициран процес. И значи, таа година дена траеше таа подготовка, припреми пред да се почне со активна продукција на филмот. И тука беа решени, значи, идеите за дизајните на ликовите, како треба да изгледат позадините и така натаму. Во целата продукција имаше многу пресврти, значи имаше и добри и лоши работи, не нормално на крај сето тоа се заборава, останува само филмот. Работата е што за 2D анимација во Македонија немаме кадар, значи, еве дури сега пред година дена или две, не знам, се отвори катедра за анимација, меѓутоа до тогаш немавме, значи, тие што знаеа да анимираат беа или некои што сами научиле или кои што студирале во странство, така што беше релативно тешко да се најде екипа. Така дојдоа, значи, Бен и Роман Бемер, двајца аниматори, требаше да дојде уште еден трет, меѓутоа во две недели пред да треба да дојде, најде нека друга
по-добро платена работа. Така да останавме, значи, со нив двајца. Што, мислам, не се покажа лошо, иако, мислам, иако, да речеме, бидејќи потоа не се приклучува многу други луѓе, значи, затоа би сакал да се заблагодарам на македонскиот стрип форум, кој што е вебсайт за промоција на македонски илустратори, цртачи на стрип и така натаму. И, значи, на една нивна средба, може би едно 6-7 души од екипата, наеднаш влегува во екипата од филмот. I joined the project after the last seven months ago only, just for the second part, because there are flashback in the movie, and so I just joined for the second part of the movie. And yeah, it was in fact my first professional project, let's say like that. And so it gave me the place for directing the animation, in fact. So I had to manage like the other animators, and it was the first experience for me also. And yeah, it was great, you know, because the people were very cool, very professional, and invested in the project. So the atmosphere was great. It's not an obligation to like what you are working on, but in fact, for this it happens that I like to work on this project. And yeah, the story is not that for kids also, so maybe it's more interesting for adults to work on this kind of project. And yeah, it was a very cool experience. Значи, имавме аниматори од кои што работеа на едно оке. Меѓутоа, значи, стилот на анимација кој што ги имаме тука е доста поинаков. Значи, тие самите кажаа дека кога почнаме филмот, многу кадри им се гледаа невозможни. Меѓутоа, сега на крајот дека многу научиле, бидејќи навистина имаше доста комплицирани технички комплицирани кадри. Обштиот впечаток беше дека се надмина и себе си, а и можностите на самиот програм во кој што работевме. Техниката на анимација беше комбинирана, значи имавме рачна анимација, цртање фрем по фрем. Во една секунда има 24 фрема. Значи, ние правевме, в зависност од кадарот, 8 до 12 фрема рачно цртане, кои што после тие, значи, кои што е рачно цртане и грубо цртане, а кои што после поминува преку други аниматори, кои што ги чистеа, значи, за линиите да не мрдат, и кои што ги префрлаа во 24 фрема на секунда. Филмот испадна по-добро од колку што очекував. Се разбира, мислам дека во тоа има удел и времето кое што помина, значи се 2,5 години траеше продукцијата. И во тоа време, мислам, и јас созрев како автор, и самиот филм на некои моменти, самиот филм не натера, значи не само јас, туку општо со екипата, на некои мали, мини, мислам, ситни промени кои што сепак многу дада некој додатен шмек на филмот.